За прв пат на овие избори, слепите лица ќе можат да гласаат сами и без асистенција. Слепите и лицата со оштетен вид за прв пат ќе го користат шаблонот со Брајовата азбука без дополнителна асистенција. Со ова во целост ќе се испочитува начелото за тајност на гласањето, а во фаза на изработка се и посебни паравани. Оваа одлука е усвоена на последната седница на ДИК.